се заострува реториката меѓу опозицијската ВМРО ДПМН и иницијативниот одбор кој бара вонреден конгрес за смена на раководството на партијата и на Мицковски. Александар Николовски пак денеска, одговарајќи на новинарски прашања, но и на барањата за свикување на вонреден конгрес на иницијаторите, директно обвини дека дел од нив биле во постојана комуникација со Бихачка. Целокупниот центар за комуникација на СДСМ, или како и официјално да се вика, во овој момент е во координација со двајца тројца членови на тој иницијативен одбор и на дневна основа создаваат и пласираат невистини во јавноста преку социјалните медиуми, преку изјави на дел од нив и во одредени медиуми каде што можат да ги пробијат тие информации. На дневна основа се работи оваа операција и во овој момент истите тие разработуваат стратегија како на ден на два да пласираат вакви невистини. Ваквите тврдења пак премиерот Заев ги отфрли како невистините, посочувајќи дека СДСМ не се меша во внатрепартиските работи на опозицијската ВМРО ДПМН. Имам премногу работа во Социјалдемократскиот сојуз. Не е моја, ниту треба да се меша било кој во внатрешни процеси на други партии. Посебно несвојствено е да има мешање на директни опоненти, како што се Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и ВМРО ДПМН. Од иницијативниот одбор пак денеска во изјава за телевизија 24 тврдат дека ја имаат поддршката на дури две третини од делегатите и велат конгрес мора да има, а на лидерот на партијата Мицковски му порачуваат да ја прифати реалноста и да не оди како што велат против волјата на делегатите, а доколку е сигурен во реизборот да се соочи со нив. Кристијан Мицковски ќе биде поканет на конгресот и еве јас дамски или женски како сакате го повикувам машки Кристијан Мицковски да излезе пред делегатите кои што му ја дадоа довербата, да образложи кои се причините за оваквите негови млаки политики и неспротивставување на СДС. И да бидам појасна, значи, не станува збор за напад на Мицковски, станува збор за спротивставување на политиките на СДС. Ако Мицковски не се спротивставува на политиките на СДС, имаме сомнеш дека нешто има сериозен проблем во ВМРО ДПМН. Превирањата на најголемата опозицијска партија денове се се поактуелни во јавноста, а пратеничката група на ВМРО ДПМН пак денеска собираше подписи за поддршка на раководството и лидерот на партијата Мицковски. И додека траат внатрепартиските превирања во опозицијската ВМРО ДПМН, пратеничката група на оваа партија денеска до медиумите и до јавноста достави документ со 39 подписи на пратеници кои што даваат поддршка на актуелното раководство на ВМРО ДПМН и нејзиниот лидер Христијан Мицковски.